Луѓето се само луѓе и имаат свои мани и недостатоци, но сите се раѓаме добри. Ова е еден од најнезаборавните цитати од дневникот на Ана Франк. Еврејската заедница на Северна Република Македонија го одбележа Још ХаШоа, националниот комеморативен ден на еден од најкатастрофалните настани во историјата на светот, а тоа е Холокаустот, кој е посветен на жртвите од Треблинка. Со положување на свежо цвеќе на споменикот на депортираните Евреи, голем број луѓе се собраа да одадат почит кон своите паднати сограѓани. Овој ден, кој го одбележуваат Обединетите нации и е посветен на 6 милионите жртви Евреи од целиот свет, кој ги потсетува младите на важноста за лекциите од минатото. Едукација за Холокаустот, геноцид, ширење на омраза, антисемитизам и другите типови на ксенофобија. Во ова, покрај државните образовни институции, кои имаат одговорност овие концепти да ги интегрираат во годишните програми од формалниот образовен систем, клучна улога треба и мора да има граѓанскиот сектор, кој на своја иницијатива ќе даде значаен придонес во ова поле. Само на овој начин можеме да покажеме дека сме уверени и подготвени заедно да работиме за создавање слободни, демократски и мирни општества за сите. Во знак на овој ден, децата од основните училишта изработија цртежи кои се дел од изложбата наречена „Холокаустот низ призмата на детските очи“. Недозволливо е да се заборават делата низ кои поминале нашите верници, велат посетителите. Не бараме сожалување, но сакаме само да не згасне нашиот глас кој одекнувал со години. Еврејската заедница на Република Северна Македонија го одбележува денот на Холокаустот и херојството на израелската држава. Сите сме свесни низ кои маки поминале Евреите, но сепак тие стојат цврсто на светот и во нашата држава.